você Кога патува мимо Рал, како најава за нашиот следен разговор и секако најава за концертот кој што во недела ќе се случи во Станица 26, по подолго време, повторно во Скопје, ќе имаме можност да ја видиме групата Морал со сите нивни хитови, но и сите нивни пријатели. А ова утро, вака рано, во нашето студио успеа да пристигнат, иако се се уште во процесот на проби и подготовки за концертот, да дојдат и да бидат дел од Македонија денес, нашите драги пријатели Славчо Стојановски и Владко Илиевски. Добро утро и добро дојдовте. Добро утро, фала што не поканите. Фала исто на поканата. И вака рано што ве стана во периодот кога се подготвувате за концертот пред скопската критична музичка публика, која што веќе долго време немаше можност Славчо да ве погледне тука во нашиот главен град. Па да, ние одамна немаме свирено и воопшто, значи не само во Скопје. Последен пат, мислам, негде 2013-14 не е фестивал отворен тука, некаде во аеродром на фудбалското игролиште. Со Ареа, со Сладкар имаше фестивал еден. Во наредниот период се посветивме на снимање на албумот, доста методично го спремавме. Каснеше малку, знаете, ние кажувавме и по сите медии дека имавме доста и работа и проблеми со тоа и најпосле искочи лани Кофин Блусевик албумот. Есента негде во крај на октомври го промовиравме и сега дојде време и концертно да го промовираме. Да, имавме можност секако после промоцијата на албумот да се видиме во нашата емисија, но ете и тогаш најавивте, Владко, дека сето тоа ќе биде проследено со еден концерт, само неколку дена не е делот од концертот во Станица 26, па ете, кои се твоите очекувања? Па да, минатиот пат кога бевме најавивме дека ќе направиме концерт, промоција на албум, но и покри тоа што е промоција, не ќе ги свириме албумот, но ќе ги свириме и сите оние хитови, сите познати добри песни што останале во изминатија 35 години од постојањето на групата Морал, од сите три официјални албуми. А што се моите очекувања? Како на сите заедно да имаме добра свирка, публиката да помине добро на македонски рок-н-рол, бидеќи мислам дека одамна немало рок добар рок концерт кај нас од македонски изведувач. Да, благодарение на три гонга, секако дека публиката ќе има можност да ве види, не само вас, туку на концертот ќе бидат и вашите пријатели. Па да, на овој албум имаме и доста гости, за разлика од порано. Значи, на него гостуваат некои наши поранешни членови, како што се Венко Серафимов или Димитар Божиков, но и некои изведувачи што што творат некоја малку поинаква музика од Морал, па дојде интересен тој спој. Например, кој Сладкар во една песна гостува Тамара во една балада, или Игор Джамбазов кој гостува во насловната песна Кофин Блуз. Значи, најдовме начин, на специфичен начин, малку да направиме поразнолика наша музика. Да, ќе биде навистина интересно за сите оние кои што сакаат да бидат дел од овој ваш концерт. Што е она што, Славче, може би тебе ти недостасуваше во изминатите години кога станува збор за настапите во живо? Па, дали е тоа таа еуфорија, дали е тој контакт со публиката? Па, најдобра работа во врска со рок музиката се настапите во живо. Мислам, посебно ако имаш добар бенд и ако имаш добра публика, разгласот е добар, мислам дека нема поголемо уживање од тоа. Мислам, барем за изведувачите на таа музика. Така што многу се радувам што еве конечно ќе искочиме пред публиката и овој концерт ни е возможен и да влеземе во форма. Значи, ние едно 20 на 25 песни од Морал спремивме, некои одамна и што ги неавме свирено со години. И ова ќе биде само првиот во низа, дека веќе еве имаме гледаме не бара се јавуваат од Македонија, се надејаме ќе има и повеќе свирки. А може да се еве и некои свирки кои што ни најавија во соседна Бугарија и во Косово, па ќе видиме како се ќе испадне тоа. Да, се надеваме дека ќе почне, ова ќе биде почеток на концертите кои што допрва ќе следуваат. Владко, ти недостасуваат ли на тебе може би тие моменти кога на сцената во живо пред публиката ќе ги испееш оние најголеми хитови на Морал, со кои што како ни кажуваш во сите прилики ти имаш растено. Да, како не, и тоа те недостасува, два и бевме, се радувавме како мали деца кои ги имаме пробите и што имаме проби, што пробуваме. Се и по две проби на ден понекогаш правиме и така, тен сме веќе уиграни, она што се вика.
Одлично е склопен материјалот, имаме гости, како што кажа Славчо, дел од тие што се што ги набрава ќе бидат на концертот, ќе имаме овој пат малце пратачи вокали, малце клавиатури, што е интересно и ќе има добра, има добра хемија меѓу нас четворицата, мислам дека без било кој член од бендот не би функционирало така како што функционира и затоа ја канам публиката во недела на 28 да дојде и да слушне после долги години како повторно звучиме жестоко. Да, енергијата верувам дека е иста како и пред многу години, желбата и страста за музиката, Славчо, не се менува. Па секако, иначе ние, мислам, сите четворица и во овој период кога не настапувавме како морал, секој од нас се бавеше со музика на свој начин. Така што сите сме останати во таа некоја музичка и свирачка форма. И што е карактеристично за овој концерт, мислам дека ние сме една од редките групи во Македонија што свири хард-рок музика. Мислам, веќе ја наречуваат у светот тоа како класик рок, го по тоа име, мислам, не е оној хард-рок баш од 70-ти се менува и музиката, секако и сето тоа. Значи има доста кај нас хеви метал групи, дет метал, у тој стил има и доста поп групи, поп-рок групи. И ние сме тука негде у да кажем, у некоја средина, у некоје карактеристично место. А знам дека има доволен број на публика што сака ваква музика. Па мислам, еве прилика и ги поканувам сите да дојдат да го увеличаме настанот. Мислам, Станица 26 не е баш мало место. Собира негде 600-700 луѓе сигурно и мислам дека идеално за ваков тип на свирки. И многу ми е драго што Три Гонга почна да носат доста интересни изведувачи, дури и некои големи светски имиња од областта на джез, блуз музиката и уште е подобро што почна да промовираат и македонски изведувачи. Минатата недела мислам Четкарот свираше таму. Пред тоа неколку македонски гитаристи, млади, многу талентирани и познати. Така да, мислам дека време е да се поддржи македонската музика на некој начин. И тоа, мислам дека е најдобар начин да се поддржи преку организирање на концерти. Да, организирање на концерти. Она е она вистинско. Да гледам, има субвенции за снимање песни. Мислам, тоа сепак е инспирација песна. Значи, не може некој да ти даде пари и да кажеш да, сега ќе направам добра песна или песната. Колку пари, добра песна? Мислам, нема врска тоа. Значи, може има најмизерни услови и без никакви средства да се сними најдобрата песна на свет. Може да ги имаш сите пари на свет, да не можеш да направиш песна. Значи, сепак тоа е уметност, али концертот е она кај што навистина се покажуваат музичарите. И ги има многу квалитетни во Македонија и би сакал да има што повеќе македонски концерти и нашата публика да се навикне да иде на концерти на наши изведувачи. Да, да биде тоа приоритет и број еден, посетата на концертите на нашите изведувачи и што поголем број на публика, па стане се да биде претесна секако и да не биде ова само еден концерт, туку да бидат низа концерти каде што имаат можностите да дојдат да ве видат. Кога станува збор за хитовите, она што го спомена и го начне и Славче како тема, субвенциите и плаќањето на изведувачите за да направат нели музичка композиција која што ќе се слуша и ќе биде слушана, сосема спротивно на она што го покажува искуството. Голем број на хитови, меѓу кои овие од Морал, се настанати со се случајно, веројатно не дека на некое патување. Еве конкретно песната Кога патувам, кога ја слушнавме, постои ли цена која што може да се плати за еден ваков хит кој што се слуша се бори? Ова прашање ќе оставам на Славчо, бидејќи Славчо автор на скоро 99% од темите. Иначе ја ќе кажам дека нема правило ни за хит, ни за како се направи песна. Јас сум имал случај кај што сум правил 10 песни, ќе ги форсирам, мислам дека се тие добрите. Публиката сама ќе избере некоја 11-та песна. Публиката ја бира музиката, не можеш со сила да им понудиш ништо. Славче? Па исто, да, тоа е, никош не се знае, мислам, никој не знае ни во света. Каде настануваат најголемите хитови? Па најголемите хитови тука настануваат, знаеш. Мислам, сега секој има свој начин на компонирање, ја не компонирам на инструмент, туку мислам порано така компонирав, ке земам гитарата, басот, па дај нешто. Мислам сега сите песни у мене настануваат и ги држам во мене и текстот и музиката и аранжманот некои по десетици години и мислам си имам некое свое правило, ако ја заборавам, значи не била добра.
Значи константно доаѓа таа музика, мислам дека е така и ќе скоро сите и Владко доста песни прави, компонира. И тој начин е индивидуален. Како одлучуваш ти која песна секако ќе биде испеена од Морал и која е твојата твојот начин на испитување дали една песна ќе пројде кај публиката или не? Па ние се трудиме, мислам, кога правиме песни да се допаднеме на публика, мислам барем мене лично, ја имам еден критериум дали ми се допаѓа мене и секако на останатите членови на групата. Мислам ако не му се допаѓа на еден член песната, мислам таа нема се прави. Мислам се осеќа кога правиш дали е во ред или не е во ред. Иако ние имаме и уште на минатите албуми и сега имаме и некои снимени песни што не сме ги пуштили, мислам може би концепцијски не влегувале во албумот или продукцијски не сме можеле никако да изведеме. Значи се случуваат и такви ствари и ги чуваме. Да. Во секој случај рековте дека на овој концерт кој што ќе се случува на 28-ми, односно недела во Станица 26, покрај песните од албумот Кофеин Блус, вашиот последен албум, ќе бидат отпеани можеби најголемите хитови изминатите 30-тина години, колку веќе 35 години постои групата. Па да, оваа година ќе испадне дека постоиме 35 години. Баш скоро се слушнав со Джокс и Васи, знаеш. Он не беше у суштина првиот вистински пејач, иако првата постава беше со Боро Ристовски и со Венко Серафимов. И нешто ми бараше дали имам стари слики и баш се погоди да најдам еден пакет со стари слики. И не знам, може и при крај на годината, ако имаме, ако се погодат работите и да направиме и еден таков концерт со сите пејачи, со Орша Чунихин, со Джокси, со Боро, со Владко и со сите постави. Мислам, у ствари не сме ја менјали многу поставата. Тука биле Мичо Димитар Божиков, гитаристот на Лепи Соли Меморија и Венко Серафимов. Мислам, тоа било тоа друштво на Морал. Значи, не сме менјале пејачи тројца, двојца гитаристи и тоа е тоа. Тоа е тоа. Во секој случај, историјата 35 години на Морала не е лесно, како што сме кажале многу пати во разговорите, да се обстане 35 години на македонската музичка сцена, со оглед на сите услови кои што овдека ги нема, во однос на тоа кои се условите кои што може би другите земји ги нудат за изведувачите? Биди, се вака да биеме реални, мислам, ние не сме свирале континуирано 35 години. Мада иако еве и гледаме и во светски рамки има бендови што не се активни 10-15 години и наеднаш ќе се соберат па прават турне или снимаат албум. Мислам, тоа е и вообичаено. Сега, условите точно е дека не се добри за ке нас за музиката, ама тие се условите за било која дејност. Мислам, дали си доктор или си правник или не знам што. Мислам, тие се условите у земјата. Сега, ние не сме нешто по-друго од тоа. Меѓутоа, малку знаете што не боли нас, музичарите на Македонија. Мислам дека има голема недоверба во македонскиот талент и мислам пред се таа недоверба се чувствува преку одливот на средствата. Мислам кога ќе видам изведувачот типот на Ацел Лукас или не знам кој што или певачици некои сега со сомнителни квалитети вокални или било какви, но со добри физички атрибути, кога ќе видам наши јаки фирми дека ги спонзорираат и големи пари се одлеваат во нив или кога ќе, мислам, не само ја, некој било кој, или кога ќе видиме дека некој градоначалник поканил некоја условно кажано звезда и платил за незе 40-50 евра, што одамна веќе нема работа на југословенскиот пазар, на сите ни е криво. Значи, би сакале да има повеќе доверба во македонската музика, тоа е тоа. Инаку, како што кажав, условите се, дали за музика, дали за ова, тие што се, али полека, валјда идеме на подобро. Да, дека биде ова еден убав почеток, секако со концертот во Станица 26, како најава за можност за други концерти низ останатите градови, колку, Владко, тебе ти го менува начинот на живење, кога настапуваш во живо и кога имаш... кога знаеш дека ќе треба да настапиш пред публика? Види, многу интересно, резко ке нас кој пее рок музика, баш права рок музика, но многу пеат, многу се нарекуваат рок бендови, но пеат поп музика. За да дојам ја до една сега ниво на концертов, да можам да ги издржам тие два часа, почнав со некоја кондиција
постепено на пробите да се распевувам, па одеднаш многу напнав, па таман како кога ќе почнеш во теретана да вежбаш, првите денови ќе те боли, па после тоа малци ќе улади. И така да се, јас умислам дека таман добро загрејан, уште 2-3 големи проби ќе има до крај на, до крајот на неделава, до концертот. Ето. Да, уште една-две ќе има и сум, одвај чекам да се качам на бине и да пеам. Ептен ми е она врија во мене, бидејќи, како што каже и Славчо, главниот атрибут, главната фора, да кажам, во рок-н-рол музиката е да излезеш да пееш и да свириш во живо. Нормално да има публика пред тебе. Така да, еве уште еднаш, да ги поканам сите гледачи во недела на 28 јануари од 21 часот во станица 26. Морало и пријателите, голем рок концерт да промовираме македонската музика, нормално ние ќе промовираме албумот и нека бидат таму и нека слушат малце добар рок-н-рол. Да, нека се слушне добар рок-н-рол и нека биде што поголем број на оние кои што ќе сакаат да дојдат и да уживаат во овој целовечерен концерт кој што ќе го имате вие со вашите пријатели. Дали делот на стара постава која што кажавме на Морал ќе биде делот па е, може ќе има и некои изненадувања, ќе се појави дели од старата постава, сега да нека жуваме точно кој. Сите што ќе бидат у Скопје овој викенд, мислам, од најавените луѓе, мислам, ќе дојдат на концертот што ги спомнавме и од старата постава и од гостите. За публиката, кога станува збор, каква публика очекувате? Дали може би повозрастните, оние кои што веќе добро ги знаат Морал и го уживаат рокот, или пак еве и младите кои што сакаат да бидат дел од рок-н-рол музика? Па имаме ние доста широк дијапазон на публика. Имаме и постари и помлади. Така да очекувам да има шеренолика публика што се однесува до тоа. Сега Владко кога каже за пеењето, што сакав да кажам, значи што е карактеристично за рок музиката, енергијата, значи не можеш да фолираш. Не можеш да фолираш добар рок концерт, можеш да си најдобар свираш на свет, но бендот да не функционира. Мислам исто како фудбал или кошарка, можеш да донесеш најдобри играчи и платиш скапо, али ако нема таа заедничка енергија, тимот не е добар. Исто и со рок музиката. Значи тоа е тоа, енергијата е тоа што ја одвоја од другите видови на музика, значи вистинската, а посебно кој што кажавме за пејачите, затоа што тука се работи веќе и за физички начин на пеење. Значи не е само до техника или до глас, значи тука е до енергијата што треба да се излезе. Енергијата која што на сцена, затоа што не може да се излезе и да се стои на сцената и да се пеат овие хитови, секако бара таа, како што каже, физичка кондиција. Па тоа и вини вака како што, знаеш, кој Род Стюарт, кој го прасале, бе, како, што е толку тешко рок да се пее, демек, зашто е и таков ти е гласот? А вика, знаеш како се пее рок? Вика, ја пееш песната највисоко што можеш и од тоа што мислиш дека е највисоко, пееш уште малку повисоко. Али треба да биде па уштим. Не баш, тоа е тоа отприлика. Да, не може рок да се пее вака седнато овдека во студиото, ниту еден рефрен веднаш тоа си ја бара таа енергија. Не, јас и на самите проби не можам да седам, бидејќи сите седам, јас колкам, бидејќи треба, има моменти, има малце тука и треба и физички да се напнеш и да и малце глума и енергија, значи не може вака се дејќи. Добро, ти го имаш тоа со глумата секако и да. Целиот тој пакет ќе успееш на сцената на станица 26 да го понудиш на сите оние кои што ќе дојдат. Верувам дека никој нема да зажели што ќе ја искористи така неделата вечер да ужива во концертот кој што по подолго време како што кажав ќе се случува во Скопје. Дали е предвидено колку време ќе трае концертот? Сигурно вие имате енергија за целовечерен. Па ние ќе свириме 20-ти на песни, може некоја поеќе. Некои од песните и дугачки ни се, не знам, точно не сме го мерили, ама еден концерт саат 45, може би скоро до 2 саата ќе потребе сигурно негде меѓу саат и пол и 2. Ќе видиме од реакцијата на публиката колку песни ќе свири, мислам, зависи и од тоа. Од наша страна можеме да ветиме дека има добар звук, има многу квалитетен човек позади миксетата, гени. Озвучењето е добро таму и осветлување, озвучување, сето да, она мислам, што е потребно за добро заваја. Доста е просторот е, да кажеме, акустичен, за разлика од некои големи сали или сали со стакло, со метал, што тешко се звучува, тука може да се извади добар звук. И таа енергија од страна на членовите на Морал ја ветуваме
И тоа е тоа. Кој не се сомневаме, да. Ваков тип на музика нека дојде. Не се сомневаме во тоа што она вие ќе го понудите секако на сцената. Еве за самиот крај тука некаде кон крајот на разговорот Кофеин Блус, какви се реакциите? Веќе имаше доволно време да се преслуша од публиката, од слушателите. Колку сте задоволни? Да ви кажам, сум задоволен, посебно од реакциите на луѓето што се бават со музика. Значи, сега да не ги наведувам кои некои големи имења, сите многу пофално се изразија како тоа звучи и кажува дека еден чекор понапред во однос на нашите минати албуми, дека е позрело на некој начин. По радијата сум зборел и со некои власници на радија, вика, знаеш што е, вика, променот со вас, немаме со кого да ве пуштаме, вика. Значи, ние пуштаме музика и кога ќе дојде морал, тоа е сосем како различно, тој и вика, скоро да немаме со која група да направиме блок. Значи, толку ретко веќе се прават рок песни, оние класични рок песни. Значи, едино тој би ни бил проблемот со радиското пуштање, што се на некој начин доста специфични. Да, но во секој случај имаме можност да ги слушаме, да ја прослушуваме овој албум и секако се уште има време гледачите да се потсетат на најдобрите и секако и новите хитови на Морали да бидат дел од Станица 26. Владко, освен музиката и ова сега што се случува на сцената со Морал, што она останата што правиш, дали е секако глумата која што е твоја определба, се уште има дел? Па добро, нема никакви проекти, ова ми е преокупација последниот 3-4 месеци, прво промоцијата на албумот, па сега ова и така. Сакам ова ново да се, кога работам нешто, недно се посветувам, така да ново сум посветен. Послова, како што кажа Славчо, има најави сигурно из Македонија, ќе направиме на турнеја и може би надвор од Македонија, така да сакам, еве, 2018-та да биде баш година на морал. Година на морал, секако ние ќе посакаме да ви се случуваат многу убави работи, што поголем број на концерти, концерти и случувања во Македонија, но и надвор, фестивали во најава, некој каде што може би ќе се појавите во текот на ова 2018 година. Има ли простор, може би, каде групите кои што свират ваква музика да ја покажат својата работа? Па, ке нас нема премногу, значи, добро што се појавија ви фестивали на пиво, мислам сега. Иде морал да иде на фестивал за пиво, се не иде, иде на фестивал за лутеница. Интересно е, например, летово минато негде, кога албумот веќе беше готов и беше пред издавање, у Скопје се видовме со Оливер Мандич, со Владко, и мислам, што беше неговиот мурал, вика, слушай, со ваква музика, како вашата, вика, вие би имале премногу работа во Србија, вика. Меѓутоа, вика, за да дојдете, вика, мора да ги препеете песните, сите песни, вика, да ги препеете на српски, дури ни понуди, ако сакаме, у неговото студио тоа да го направиме. Зашто србите не ги препејуваат нивните песни на македонски, па ние тука да ги слушаме? Па, еве, ние ги слушаме српските песни, ама мислам и неговата, и неговиот муабет имаше поента, вика, еве, сега да слушаш некоја група најдобра на свет да пее на румунски, вика. Нема да слушаш, вика, знаеш, вика, тие простори, српско-хрватскиот јазик е доминантен, а мислам тоа колку и да изгледа лесно, не е лесно затоа што секој текст треба се препее на српски, а да задржи својата приказна на текстот тематика и да го задржи ритамот на пеењето. Значи тоа е многу голема работа. Значи треба би требало некој што е што се бави со тоа да ги препее, али останува тоа како можност. Значи кој што каже Оли, вика, слушај, вика, ке нас секој втор град има пивски фестивал, вика, при колетото има работа колку сакаш. Ке нас се тие малку ограничени и гледаме у суштина кој тип на бендови има на такви фестивали. Мада веќе еве на два фестивала има преговори, не се баш пивски за летово со морал, и сигурно ќе настапиме барем на еден од нив. Да. На српски може би нема да ги препеете вашите песни, но дали некој што размислувале може би за некоја англиска верзија на некој од вашите хитови? Па, не знам, мислам, да бидеме објективни, да бидеме, мислам, тоа е многу голема работа и да успееш на страна е скоро невозможно. Мислам, копро треба да си базиран таму, знаеш, таму треба да живееш и таму треба да работиш. Мислам, нас не се случило ова при крај на 80-те, кога бевме многу млади, морал, баш со Оливер Мандич беше тогаш на ПГПРТ директорот ни понуди, дојдете, живејте у Белград, ке снимиме албум.
Исто им се случи на Конкорд со Венко. Да. Они сними албум за Југотон, меѓутоа за се промори им рекоа дојдете, живејте у Загреб ако сакате да тргне работава. Исто е ова, мислам, да на запад да не можеш тука да седиш. На запад групите свират, имаат секојдневно имаат барем стотици настапи. Не зборам за оние големи групи, него за тие помалите што свират по клубови, значи тоа се континуирани турнеи по клубови мали по 200, 300, 400, 500 луѓе максимум што собираат. Значи таму работи таа сцена секаде во Европа. Значи дури Бугарија и Србија таа башко рок сцена е многу активна. Иначе уште да додам ке нас има многу талентирани музичари. Меѓутоа ради ова неорганизираност на во врска со организација на концерти и не може да искочи на површина. Тоа е тешкото. Да се надеваме дека она што Три Гонга го прави за македонската музика и за македонските изведувачи кои што ги вклучуваат секако во оваа програма, каде што освен светски познатите музичари кои што доаѓаат да настапуваат, се остапува простори на нашите изведувачи, дека ќе биде навистина еден убав потек и поттик за сите оние кои што сакаат да слушаат квалитетна и навистина здрава македонска рок музика. Јас ќе ви посакам многу успех и секако да се чувствувате пред се вие убаво на сцената благодарение на енергијата која што ќе ја добиете од публиката и нека биде ова еден убав почеток за многу концерти на групата Морал. Фала. Па ви благодарим и ви очекувам и вас на концертот. Драги гледачи, тоа беа Славчо Стојановски и Владко Илиевски од групата Морал, кои што веќе во недела вечер во Станица 26 ќе имаат свој концерт со пријателите. Доколку немате испланирано што ќе правите недела, ова е навистина одличен избор за сите вас. Го завршуваме разговорот со повторно едно музичко парче од групата Морал, веднаш по вестите во 9 часот се враќаме во студиото со нашите следни соговорници.